Позитивна препорака за отпочнување на преговори доби Република Македонија од Европската комисија. Во вчерашниот извештај за напредокот нагласени се постигнатите резултати во повеќе сфери, но се потенцираат и областите на кои владата треба повеќе да се фокусира, особено на економски и социјален план, меѓуетнички односи, владеење на правото и состојба со медиумите. Евроамбасадорот на Европската унија во Македонија, Аиво Орав, по претставувањето на извештајот истакна дека Македонија ја задржува европската агенда како врвен приоритет и покажува формален напредок во евроинтеграциските процеси. Додаде дека сепак решение за проблемот со името е клучно. Дали Европскиот совет во декември годинава ќе донесе одлука за започнување на пристапните преговори за влез во Унијата, со можност спорот со Грција да се разреши во раната фаза на преговорите? Граѓаните со различни очекувања. Дали очекувате Македонија да добие датум за преговори во декември со Европската унија? Не. Зошто? Вчера доби позитивна препорака. Да, но нема веза. Нема веза, али Грците се тие што се и ќе бидат па против нас. Да. Што мислите вие? И ја истото. Истото. Значи, тешко, тешко. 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 Сакаме да биде, али Тоа очекувам тоа. Да видиме што ќе испадне. Па, очекувам, може да има преговори. Не сака Македонија да добие, а Европа сака. За жал не. Зошто? И уште многу ќе чека Македонија, додека го водат вакви политичари. Ова претставува четврта позитивна препорака за Македонија. Оваа година во извештајот за напредокот на државата се врати придавката македонски.